në këtë vend, në këtë rrugë. Këtu vinë tregtarë nga qytetet të ndryshme të Republikës së Maqedonisë së Veriut, por edhe nga fshatrat më të largët të qytetit të Tetovës për të bërë tregti. Dita shkon për së miri, por ç'ndodh në fund, pasi ata largohen. Pas largimit të tregtarëve, ndodh kjo që do shihni tani. Trotuaret lihen sikur të jetë një deponi mbeturinash, por ama një deponi e madhe. Жителите се жалат дека овој хаос се случува секој четврток навечер по завршувањето на пазарниот ден. Тротоарите од двете страни на коловозот се непроводни поради ѓубрето. Во меѓувреме се фрла купишта ѓубре и внатре во гробиштата. Не, ова воопшто не е правилно, но што можеме да направиме за тоа? Такви сме, тука нема ред. Нормално инспекторатот треба да излезе да ги види овие работи. Тука се прави пазар. Луѓето го земаат профитот и го оставаат ова. Директорот на комунална хигиена вели дека се принудени да донесат екипи од други делови на градот на овој пазар за да работат до раните утрински часови. Неколку пати ги предупредивме, но изгледа не разбираат, не гледаат дека овие работници се борат да го држат градот чист, но додека не станеме свесни, работите нема да се променат. Сите поминуваат од тука, дури и децата. Што поскоро да се активира инспекторатот за да излезе на терен, или навечер, кога ќе ја затворат чаршијата, да излезе и да патрулира со инспекторатот, да ги казнуваат оние кои ќе им го дозволат тоа. Понекогаш се потребни и до 5 часа за да исчисти посебна група што излегува овде во четврток.